Уштеден лекар, болничар и медицинска сестра од Штипската клиничка болница се позитивни на вирусот. Сите биле во контакт со 80-годишната жена, која на 26 март била применена инфективно. Првично пациентката се лекувала од пневмонија, затоа што и двата теста и биле негативни. Директорот на болницата доктор Ален Георгиев најостро ги демантира спекулациите дека медицинскиот персонал не е соодветно заштитен. Објасни дека најверојатно пропустот е направен при несоодветно користење на опремата. Од вкупно 15 кои се во самоизолација, 5 се негативни, а се чекаат резултати за уште 6 медицински лица. Позитивен е тестот и на 28-месечното дете, кое сношти со покачена температура е примено на детското одделение во Обштата болница во Кочани. Поради клиничката слика, веднаш му е земен бриз. За сега нема информации како детето се заболело и дали има други заболени од неговото семејство. За само 5 дена ова е втор случај на заболено дете во Кочани. Предходно на 7 април коронавирус беше потврден и кај 4-месечно бебе. Бидејќи бебето се лекувало на детското одделение во Кочанската болница, целиот персонал на одделението, вкупно 16 е тестиран, а тестирани се инфектологот и медицинската сестра од амбулантата за инфективни болести. Дел од тестовите се негативни, а за дел се чекаат резултати. Во Штипската болница се хоспитализирани 13 пациенти, а уште 13 се следат на домашно лекување. Кај една пациентка има влошување на состојбата, додека останатите се стабилни.